ова сум. Yes. Тежок и интересен. Добивме околу 250 песни, ги преслушавме сите, имавме финален избор, комисија, каде што ги слушавме песните. Факт е тоа што не сум вратен толку долго време и луѓе ме знаат како оперски пејач со специфичен глас, да не кажам камелеон на еден начин. И најважно за мене ми беше мојот сензибилитет да се погоди во песната. Се надевам да. Тоа е планот. Песната е очигледно дека е радио песна и начинот на кој што пее во студио е посубтилно, сенсуално, да не кажам сексуално. Тие бои ги имаше, што на сцена ќе биде доста поразлично. Разгледницата пред настапот е можно да биде едно од најлудите во историја на Евровизија досега. Полна со адреналин. Двете девојки од лани, Тина и Мари, кои го правеа настапот на Тамара. I just wanna dance with you tonight, I wanna. I just wanna dance with you. You know you wanna. Живеј во моментот, биди добар спрема сите луѓе околу тебе, без разлика колку и да се мали, зашто никогаш не знаеш кога ќе ти потребат. Здраво на сите, елајте да си јапнеме по некоја чушкичка. Многу луѓе не знаат што е балти, ај ќе ви кажам јас со балти, ама нема да ве тепам со балти, тоа е многу лошо. Така. Да, но за мене факт, не знам дали е тоа поради тоа оперска, јас ја викам војничка школа, каде што одиш низ толку многу аудиции и добиваш толку не, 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 не. За кога ќе го добиеш да, го цениш и секогаш кажувам, колку повеќе луѓето те сакаат, толку повеќе не те сакаат. Изборот кај ќе погледнеме е наш. Јас се фокусирам секогаш на светлото и на позитивното. Ама убаво е да има негативни коментари, тоа значи дека правиш нешто добро. Така да, bring it on. Мајка ми. Таа ми е од почеток, од многу мал. Херојски се бореше за мене, годините на Марионка. Направи сѐ за мене и ми ги покажа тие столбови за што значи да се бориш до крај за тоа што го сакаш. Скоро сите на еден начин. Чикаго ми беше тешко зашто бев супер ѕвезда како дете во Македонија, отидов од сѐ на ништо, каде што не комуницирам и бев една од главните жртви на булинг, додека не запеев. Тоа, скокам неколку години напред, во Милано имав паралела на Америка, каде што ја напуштив фамилијата на 17, отидов сам да студирам, приватна школа, иста ситуација, не зборував ниту еден збор италијански и ми се случи паралела на тоа. Првата проба кога отворивме уста, таа енергија, пак ќе кажам, малите луѓе, сите луѓе позади сцена. Таа реакција беше незаборавна. Тамар ми стана сестра, тоа знаевме, многу се сближивме. И енергијата на сите нас. Да. Без тетоважи. Ма летна манџа ми е најомилено, така да летна манџа. Бело.